Детроит остана без салон на автомобилите во јануари, но големата американска тројка не остана без премиери во овој период. Една од поголемите во буквална смисла на зборот е теренецот Јукон на GMC. Тој во својата пета генерација донесува доста иновативни решенија, главно поврзани со подвозјето и опремата. Ослонувањето е независно и може да биде воздушно или опремено со магнетни прилагодливи амортизери. Погонот на сите тркала го контролира електрониката, која со кочење на внатрешните тркала во свијаци му обезбедува значително подобрени маневерски способности. Со нејзина помош овој теренец може да се сврти и во место, што е опција што General Motors не ја споменува во својата комуникација, но сепак постои. Затоа се истакнува новиот 3-литарски дизел, чии перформанси не се објавени. Од бензинците Јукон на располагање ќе биде со 5,3 и 6,2-литарски V8 мотор, сите спарени со 10-степена автоматика. Ќе доаѓа во повеќе изводби кои дизајнерски се разликуваат меѓу себе. Верзијата со XL во ознаката има за 36 сантиметри подолго меѓуоскено растојание, а онаа наречената AT4 зголемен клиренс за 5 сантиметри. Сите располагаат со огромен простор внатре, кој на патниците на трите реда седишта им обезбедуваат уживање во типично американскиот луксуз. Продажбата ќе му започне ова лето по засега необјавени цени. Досегашната генерација стартуваше од 50.000 долари.